This young Pimp C, you fucking with Primo. It's going down, baby. My mic is loud and my production is tight. We run shit. I ain't playing with Албумот се вика Барбарела. Малку тешко да се запамти. Го спремавме многу брзо, ама многу време ни требаше да го издадеме. Додека го издадеме, ние направивме уште два материјала. Така да, редно беше ова да излезе. Зошто Барбарела? Тоа нели беше она Па по Джейн Фонда. Така? Да. Ја сакате Джейн Фонда? Пошто не сме ние толку убави, па фасцинација по убавина, знаеш како. Кажи ми, одма преска направивме муабетов, четврта песна, две гитари и три напалени баби. Дали е Джейн Фонда меѓу тие напалени баби? Па, бога ми, Кои се другите две? Джейн Фонда може да е ова од Alien, како беше? Како се викаше од Alien глумица? Не знам глумица. Некоја баба. Абе, три Джейн Фонди. Три Джейн Фонди. Да. И две гитари. И две гитари. Значи, ова е ствар за бабите што се сега, што биле порано групи на бендоиве, на рок бендоите. А нивните гитари сега Сецко ги чува од Lux Expedition. Ги чува гитарите, а бабите се Бабите се шетаат, се возат со градски у среда и петок. Значи, осум песни, све се нови. У кој жанр се останувате, у рок, фанк? Па да, кој ше рок него фанк. Снимивте и две видеа, за кои песни? Кажи. Само ти ги работеше. Даре, за кои песни се видеа? Најновите видеа се за Барбарела и за две гитари и три напалени баби. Вика, имате напалени баби? Има, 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 има. Ај, дај, чекам да го видам. Музиката е твоја, така? Да. На целиот албум? Текст е на Тома. Како е да се соработува со друга генерација? Мислам, Виктор и Јане се троа постари од вас. Научивте ли нешто? Па учиме од нив. Сакаш да прашаш со деца како е да работиш? Да. Вака генерациски гап имавте ли, или Не. Дека не сте ни вие нешто Не. дедовци? Не, не. Супер е. Не сме дедовци, ама така таман има баланс, знаеш, малце посериозно и Примаш ли сугестии? Имам, како не, вака да ставиме овде оваков риф да утепаме. Не прима. Не? Треба 10 пати му речеш да се намали. Не се намалува. Не се намалува? Не. Да, стари рокерски дена. Да пршти мора. Мора лампа да работи. Добро, уште две-три прашања, нема да замарам многу. Идни планови, у смисол ќе има ли концертче, нешто, промоција концертна низ Македонија, тука, знаеш, многу голем пазар. Дали ќе постигнете? Види сега, ние не сме име, сѐ уште треба некоја прича да се направи околу нас, за да можеме концерт да правиме и кај ќе го правиш. Али онака low profile можеме. Времето за нас работи, ќе видиме. Битно е да се свири. Кој беше дизајнер, интересно, обложкава, слики, што беше, како беше прича? Па сите заедно работиме, знаеш, сами. Ајде, што ќе правиме, вака, онака и Мултитаскинг, најавно. Ти сликаш, викаш, чекај, 10, 9, црташ. Не, овде Ачко, камерманот со кој што многу често работам, он не сликаше, да. Така да. Или гитари настапувате или само за кавер? Па сега со бели сме? Со бели. И сега сме со бели, да. Значи имаме поише бели, па бираме со кои ќе бидеме. Вие сте више мртви. Какви теми разработува, освен за бабиве, што се напалени? Види, претежно е така. Љубов ја знаеме, супер со видео. Претежно се хетеросексуални. Така? И многу малце политика. Федора ме интересира што е Федора. Федора е исто филм од Били Вайлдер, режисерот на Некито воле вруче. Значи, Федора е еден филм кој што го обожавам од мал, па таа е причата. Со земјата од чуда? Е, Алиса е малце така политичка малце. Многу одамна е напишана, ама гледаш како иде времето, сѐ поише. Ја слушав на концертот и таа има таква порака нека. Не, Краток фитил е за, не, за прерана ејакулација. Е, секој си ја разбира поезијата сега. Значи, каде може да се најде CD-о да се купи? Ќе видиме, сега за сега нигде. Од утре ќе му ја мислиме. Од утре ќе му ја мислиме. Ќе видиме. Југотони, Муготони. Стандард, да. Ќе биде со некоја цена што е да се покријат трошоци едно друго. Македонска цена со 300. Може и да ставиме кој колку мисли. Благодарам на сите што дојдовте. Навистина многу ми значи што сте тука, бидејќи оваа музика што ја правиме, мислам дека е најблиску до сензибилитетот на самите музичари, а вас ви има тука највеќе. И сепак ние сме тие од кај што почнува, нели, и кои што треба да сугерираме на тие околу нас. И ви благодарам многу што дојдовте. Се надевам дека ќе се чувствувате убаво и дека ќе даваме како што треба после. Ќе да кажам, значи, овој албум станува збор за еден мини албум, не EP класично, туку еден мини албум од 20-тина минути со шест номери, ги видовме, да? Осум номери, сори. Ги видовме Барбарела, Три гитари, три непалени глави. Тука се и песните Робови на парите, Чиста сметка, долга љубов, Со краток фитил, Во гнездо на змејот, Алиса и Федора. This young Pimp C, you fucking with Primo. It's going down, baby. My mic is loud and my production is tight.